Со исвиркување и извици на негодување, неколку десетици членови на граѓанското движење Еко Герила денес протестираа пред фабриката Југохром Феро Алојс во Јегуновце. Учесниците на протестот реагираа на непоставувањето на филтри на овој индустриско производствен објект. Тука сме денеска да протестираме против загадувањето на воздухот на Тетово. Фабриката Југохром, што е позади нас, не труе секој ден. Секојдневно луѓе се трујат и умират од канцер. Тука сме да бараме од нив да ги стават еколошките филтри. Ние нема да се предаваме додека тие ги исполнуваат нашите барања. Тие не се само наши барања, тие мора да ги стават филтрите да не трујат цел град. Ние нема да се предадеме, значи ќе продолжуваме со нашата војна сѐ додека стигнеме до целта. Стоп за еколошкиот геноцид, Југохром не се прави фраер, стави си филтри, се само дел од паролите кои ги носеа учесниците на протестот, дел од нив со гас и заштитни медицински маски на лицата. Во рамки на протестот организиран беше и символичен погреб со мртовечки ковчег. Овој символичен ковчег тука е ставен за да и пренесеме на владата дека ово ни е као подарок од владата на Република Македонија за сите граѓани на Тетово. Значи, тие одлучиле да ги остават овие загадувачи да не трујат цел ден и затоа ние сме го донеле тука као подарок од владата. Членовите на Еко Герила на протестот пристигнаа со организиран автобуски превоз, а додека траеше протестот, на своите работни места пристигнаа и вработените во Југохром. Од Еко Герила најавуваат дека ќе продолжат со искажување на незадоволство од ваквите состојби со загаденоста и во наредниот период.